избрани во Прилеп од Националната земјоделска мрежа на една јавна трибина. Која беше причината да се соберите вака пред се тутунарите? Така. Значи, целта нова трибина, земјоделска трибина во ова вечер беше да се собереме, да разгледаме актуелната ситуација со откупот на тутун и да утврдиме заеднички став што и како понатака. Значи, некако Национална земјоделска мрежа имавме став дека ова година тутунот треба се плати и мора се плати барем 10 евра, затоа што имаме зголемени трошоци, рапидно зголемени трошоци, намалено производство, енормно намалени квалитетот ни е зголемен двојно-тројно, така да не можеме да се согласиме да го предаваме тутуно по 5 евра. Значи, не, тоа е економски неиздржливо. Баравме да се сретнеме со нашите колеги тутунопроизводители, да изградиме на заеднички став, така да мислам дека се усогласивме околу тоа и како заклучок од ова трибина, значи произлезе дека цената е оправдана и дека стоиме сите цврсто на таа цена и дека ќе бараме таа цена. За да се реализира тоа, значи ние ќе бараме од ресорното министерство за земјоделие едно медиаторство да се сретнеме со откупните фирми и да може да го пренесеме нашиот став, односно да им кажеме дека ние не работиме повеќе тутун за 5 евра, односно 300 денари, дека нашата цена економска е 10 евра и нема да отстапиме од тоа до крај. Нек има е средба Сојузот на тутунски здруженија со откупувачите, беа и ги посетија и лично, и медиаторство имаше од во овој случај заменик министер за земјоделие, и излегува со став дека откупувачите не сакаат ни да слушнат за било какво подкревање на цената. Како вие, како национална мрежа, ке ги принудите да се постигне оваа цена која е? Значи, во овој случај, откупните фирми ја користат својата монополска позиција што им ја дава закон за тутун, пошто новиот закон за тутун буквално ги става во една фаворизирана состојба, а нас тутунарите не подредена состојба. Буквално тутунарите според законот немаат никакви права, па еве и сојузот значи не е, да речеме, некој репрезент што може нас да не одбране, како тутунари ние сме ставени во една незавидна ситуација. Заради тоа сето ние мораме да си го кажеме нашиот став и ќе си го кажеме и ќе си го бранеме ставот до крај. Значи тутун за 5 евра веќе не може да се произведува. Ако сака тутун во Македонија се произведува, цената наша во овој момент е 10 евра. Што ако не се прифати? Што е следниот чекор? Ако доколку не се прифати, значи ние не можеме да повикуваме на бойкот, меѓутоа ќе сугерираме луѓето да се воздржат од предавање на тутун, барем во таа законска рамка што е предвидено законот до крајниот законски рок што е за предавање на тутун. До 15 декември или? Па ќе видиме докаде. Ќе биде зависи, се зависи како ќе одат и течат разговорите и како ќе бидат согласени ставите околу корекција на цените во нагорна линија. Кога ќе сега имате некакви сознанија во што дали ќе има некаква медиација, бидејќи тие можете и слободно да речете дека ние има со кого да преговараме. Бидејќи да, Сојузот за земјоделски здруженија со официјален представник. Дали имате некакви неофицијални сознанија дека може да дојде до таква средба? Па мислам дека не е од интерес на откупните фирми да не игнорираат затоа што сведоците и вие дека тутунопроизводителите имат еден пасивен отпор дека не сакат да уопште да предават тутун по тие цени. Мислам и тоа е оправдано, затоа што тие цени не ги покриват производните трошоци и ние сме соочени да работиме со загуба. Тоа мислам не може да обстане. Значи мора да се најде некој заедничко прифатливо решение со откупните фирми, па да обезбедиме и за наредна година за екзистенција, да обезбедиме и континуитет во производството. Министерот посочи дека е можно цената да дојде просечна 400 денари. Па сега околу висината на тоа ние еве во оваа вечер од трибината имаме заеднички став дека треба да биде 10 евра. Треба се разговара, да си ги сочиме аргументите и фактите, да ги слушнеме аргументите значи на откупните фирми, да ги кажеме нашите аргументи, па може ќе се најде некој решение да решиме. Сега тоа е. Добро, представете. Дали откупувачите најавуваат да го почнат откупот? Кога и кога? Па има најави, да, редовниот откуп на тутунот почнува од 15 декември. Ние сега имаме информација дека се организират. Меѓутоа, како ќе се одвива работата, се зависи тоа како тутунарите, односно тутунопроизводителите, како ќе заземат став околу целата ситуација. Дали ќе се спремни за таа цена да го предават тутунот или нема да го предават? Дали вие сте подготвени да не го давате тутунот додека не се постигне просечна цена? Па мислам да. Мислам да. Мислам дека луѓето ќе се додржат, затоа што по таа цена дефинитивно значи работат со загуба. Еве само ќе ви посочаме пример дека лани беше просечна откупна цена 290 денари. Еве сега се иде у прва значи 300 денари, а сведоци сме колку се покачени трошоците, колку е покачен животниот стандард, така да стварно тутунари се во ова година се во една незавидна ситуација. Да се надолазам. Сега секако затоа име презиме представиме. Каракашев Ѓорги, претседател на Национална земјоделска мрежа. Така.
Калараци. Од Радуш. Од Радуш. Нека ги сме на местата, ако не може да бъде. Тама ние? Оранж. Добре. Вечерва на оваа трибина, од тутунопроизводителите произлезе и една, барем за мене, добра иницијатива. Имено, падна предлог дека доколку нема слуха од купувачите за покревање на цените, тогаш да владата да го задолжи тутунскиот комбинат, чиј собственик е владата, да изврши интервентен откуп на некој начин и на тој начин да ги принудиме приватните откупувачи да ги подигнат цените. Мислам дека држи вода предлогот и ќе настојуваме тоа да се реализира. Што се однесува до тоа дека главен репрезент на тутунарите Менде и сојузот на Менде, тоа е точно според законот. Меѓутоа, од друга страна, доколку тутунарите инсистираат на некој да ги представува, тогаш сметам дека во интерес на министерот за земјоделие пред се, пред изборие, како и на откупувачите, е да прифатат преговори и со нас и договарање, затоа што ние не одиме во име на Васко, Трајко или Петко, одиме во име на Сдруженија кои што се регистрирани, одиме во име и со барање на тутунарите, така да мислам дека би требало да се прифати и тоа. И на крајот на краишта, мислам дека ќе изнајдеме некакво решение. Не е решение да не се откупува тутунот. Решение е брзо стартување на откупот и подигање на цените до прифатливи суми за тутунопроизводителите. Се друго е загуба и за тутунопроизводителите, и за откупувачите, и за државата. Дали беше поканет сојузот на земјоделски здруженија да присуствува вечерва и со вас овде, па заеднички ете да изградите некој став? Ќе ви кажам една работа. Сојузот на земјоделски здруженија до сега, во сиве овие години, не најде за сходно да разговара со никој од нас. Дури, еве и вие сте сведоци, на неколку пати искрично се состанува и во Министерство, и со откупувачите. Ние немавме абре што се случува. Така да ценевме дека ниту има потреба, ниту сакаме да се сретнеме со нив на една ваква трибина, каде што ние сме организатори, затоа што не игнорирале и тие, и министерот. И покрај фактот кој е очигледен, дека тутунарите секогаш го бараат подпирањето врз нас. Едно прашање поврзано со сообщението за оваа трибина. Имавте прецизирано дека нема да има никакви политички манипулации. Колку во сето ова има политика? Доколку погледнете, ќе видите дека нема политика. Јас секогаш сум велел дека мене не ми е гајле кој владее, но многу ми е битно како владее. Така да и сега, ние сме организирани за добро на сите, нема политика и нема да има никогаш, се додека барем јас настојувам да организирам нешто. Значи, политиката во ова ситуација е надвор од употреба. Колку здруженија има овде, представници, колку здруженија? Во моментов, тука имаме представници на Тутунска надеж како Тутунско здружение и на Националната мрежа на земјоделци, представена преку Ѓорѓи Каракашев и Диме. Бидејќи сте толку време тутуно... Ево, јас сум од Општина Могила, значи имаме и од Демирхисар тука, имаме од Радовиш, значи имаме од повеќе региони. Според вас, бидејќи сте долговодишен тутунопроизводител и сте во тек со се што се случува последниве децени, кога и како тутунот може да се најде реално на пазарот, односно да биде реално пазарна мерка? Бидејќи во моментов сето се договара, но не е според договор. Во случајот, кога се прават договорите за тутун, вас никој не ве прашува како тутунопроизводители. Има ли шанса да биде тутунот, откупот на тутунот, пазар, како што е сега? И како? Откупот на тутунот е пазар само тогаш кога ќе има повеќе количина. Значи, при поголеми количини на произведен тутун, тогаш пазарот ги диктира цените, а не она што е договорено. За да се променат работите, пред се треба се промени законот. Затоа и на трибината јас потенцирав дека Менде во овој период до сега требаше да
поднеси некоја иницијатива за промена на законот, да мора да се влијае, да може да влијаат производителите на содржините на договорите. Се додека договорите се носат некаде во август, јуни, по тутунопроизводителите, ние нема да имаме застапеност на тутунопроизводителите. Едноставно, ќе ни диктираат она што ќе го постигнат тие во своите канцелари. Министерот, еве, знаете и вие, дошол неколку пати во Прилеп, не не поканил. Не гледам, значи, не можам да правам чест на оној кој што мене не ми прави чест. Без оглед што тој е министер, а јас сум тутунопроизводител. Представете се. Јас сум Васко Јосифовски, представник на Тутунското здружение Тутунска надеж. И не август.